Тажни лица минуваат низ свет исполнет со тага, каде иронијата има вкус на пепел, а рамнодушноста лежи тешко како магла што ја гуши надежта. Гладот гризе, болеста исцрпува, стапалата се боси, петите распукани, раце облеани во крв, умови празни, но немирни. Бунт заробен во шупливи черепи. Тажни лица талкаат низ гладен свет, каде дождовите паѓаат суви и отровни, каде верата е скршена, а лек за умирањето нема. Тепани, прободени, заклани и оставени да крварат. Ова е царството на фарисеите, каде чумата не избира, а лекови не постојат. Тажни лица лутаат низ затемнет свет, под црни кумулуси. Гонат сеништен копнеж, трошка мир, едно длабоко воздигнување на тишината. Земјата е сушна, пустина изгорена, со соништа потемкинови за дожд. Гранките не раѓаат пупки, нема игра, нема смеа. Само болка и немир, додека светот, разрушен од Месијата, моли за милост, за искра радост, за капка живот. Бездна без крај. А месиите, горди на своите коњи, ги влечат робовите зад себе. Глупоста владее, очајот проголтува, крвави Голготи повторно се издигаат. Светот е врзан во колапс и лага, заробен во апсурд, удавен во ништожност. Доста е. Парусијата е изградена, спасението е близу.